14-годишна ученичка била силувана во училиштен тоалет во Скопско основно училиште, извести полицијата. Силувањето го извршил 15-годишен ученик, а девојката насила била внесена во тоалетот од страна на поранешниот дечко, кој исто така бил на возраст од 15 години. Вчера околу 10 часот пријавено е дека во основното училиште Браќа Рамиз и Хамид, 15-годишен ученик насилно ја внел 14-годишна соученичка во тоалетот и таму било друго 15-годишно лице кое што со употреба на сила извршил полови дејствија над истата. Од страна на СВР Скопје излезено е на лице место, разговарано е со двајцата малолетници во присуство на родители и по целосно расчистување и документирање на случајот ќе следи соодветен поднесок. Во училиштето, од каде го пријавиле силувањето во полицијата, не сакаа да соопштат многу детали, а директорката на училиштето беше незадоволна затоа што полицијата јавно го соопштила името на школото. Тоа според неа може да предизвика негативни реакции на средината врз девојчето, малолетната жртва, но и врз другите малолетни ученици. Постапката не е општествено одговорна, ниту е фер, а со објавеното училиште ќе се открие идентитетот на децата, наместо малолетниците да бидат заштитени, смета директорката на ова училиште во која настава посетуваат над 2000 ученици. Девојчето по нападот пријавило во училиштето, а оттаму повикале полиција. Сѐ уште трае истрагата, а за вакви случаи ќе мора да се направи и лекарски преглед врз жртвата.